Верувам дека и ова утро сме одлично друштво за вас, за сите вие кои што сте овде во живо. Ви благодарам што сте заедно со нас во продолжение, како што вели нашата најавна шпица, следува меѓународната анализа, повеќе детали за светските случувања да знаваме со задоволство од моите колеги. Ќе ви посакам добро утро. Добро утро, Александра. Благодарам за најавата. Еве со Дејан да ни должиме многу на празно. Имаме неколку информации кои што треба да ги споделиме со јавноста, да ги анализираме, да ги изразговараме. Па да почнеме со нашиот регион, поточно во Брисел се случува средбата, но лидерите на Србија и на Косово денеска повторно седнуваат на преговорачка маса, но ние преговори кои што трајат... По-долго време, да. Преговорите трајат 9 години, ако не се лажам. Од оние фамозни Бриселски протоколи кои што беа подпишени, па до денеска не е многу мрдната работа. Ништо не е мрднато, освен што се... Тоа ништо, да. Па не, знаеш зашто ништо, мораме у старт да во интерес на време да кажеме, тие се договорија дека ќе се договорат и ништо не спроведоа. Значи, по повеќе неколку години откако седна на преговарачка маса представник, значи председател на Србија во случај Вучич и премиер на Косово во случај Курти, а предходно Вучич, пошто е подолго време нели, на оваа позиција, седнуваше со предходниците на Курти, а по повеќе месечна пауза на делегациите на Србија и на Косово, продолжува диалогот помеѓу Белград и Приштина во Брисел со посредство на Брисел, односно со посредство на представникот на Европската унија Лајчак и на американскиот кој доскоро беше Габриел Ескобар, сега не е тука прецизирано, но сигурно има представник на Вашингтон, па не е ни важно името. Целта е да се мрднат тврдите позиции, да се олеснат тие позиции кои ги имат Белград и Приштина. Прилично позитивно Европската унија во својот стил имало простор за мрдање на позициите, за приближување, за некаков договор, но останува главната суштински проблем помеѓу овие две страни, за да ги симплифицирам, а тоа е Србија бара безусловно признавање на заедницата на независни српски општини, за што Приштина и предходникот на Курти се согласија. Двајцата предходници, да. А Курти го кочи и вели, да, ние сме, но условот па на Курти е дека Србија мора да ја признае независноста на Косово, што е невозможно, нели? Сега за сега и да... Тоа не беше дело од Бриселскиот... Да, и да не ја попречува интеграцијата на Косово меѓународните институции, што се покаже изминатите години прилично успешно, бидејќи Србија успеа да го блокира Косово во неколку институции, Интерпол, сега да не ги набројам Совет на Европа, нели требаше па не влезе. Од друга страна направи една серија на отповикување на признавањето на независноста. Ми се чини околу 90 држави го ретерираа во првичниот став да ја признаат независноста на Косово. Косово да не може влезе во Обединети нации, сега да не објаснам понатаму. Ќе видиме што ќе се договорат и дали ќе има некаков помак, бидејќи изминатиот период ние гледавме како овие две страни ќе седнат, да долго трајат тие разговори и скачаат, ги повторуваат своите тврди позиции кои се неприфатливи за овие другиве, и Србија и Косово, а меѓународната заедница, представникот во случајот позитивниот Лајчак искача и вели добро е, ние имаме еден помак, и сега онаа, знаеш, е преговорачите мала некако, манипулација. Не се покажуваат. Види, политичката манипулација у пиарот што го работиме со самиот факт дека овие две страни денеска повторно седна на преговарачка маса, веќе имаме помак, бидејќи по претходно некоја да седнат. Се сеќаваш, се случија на станите во Бањска, се случија многу работи, зашто Белград не кеше да оди, предходно нешто се случи, па Косово не кеше да оди, сега тие одат во Брисел, но ќе видиме што ќе биде. Проблемот со Косово е повторно според мене и натаму што меѓународната заедница не успева да изврши континуиран и симетричен притисок врз двете страни, за да се согласат за оваа работа да заврши, и да не прирасне косовскиот проблем повторно во замрзнат проблем,
замрзнат конфликт, пошто знаеме дека замрзнатите конфликти, а посебно со Косово, изминати ве 30 години, одмрзни, замрзни, а кога нешто одмрзнуваш, па замрзнуваш неколку пати, тоа се расипува на крај, односно у превод, фигуративно речено, може да дое повторно до некакви проблеми. Особено оваа геостратешка комплицирана ситуација во светот, каде што и те како се навестува некој поголем конфликт и сега ќе се префрлам пред да ме прашаш онаа иницијатива за редовен воен рок за служење од утринава гледаме дека и Хрватска веќе донесена одлука. И тоа го јавува Хрватската државна телевизија, не го објавува некој локален портал што укажува дека, знаеш како Србија го има. Не, го нема се уште. Го има како иницијатива. А знаеш како го има, као стилу... Кој сака? Кој сака, сите сакати се. И тоа е малце, знаеш. Тора, не е обврзувачки. Не сме направили анкета дали тие што се таму, но во секој случај традицијата во Србија ги знаеме, Србите барам, кај нив има голем интерес, ке видиме што ќе биде во Хрватска, а особено што ќе биде за Хрватска. 90% од младите не сакаат се повикуваат на приговорна совест, но вели ако во ред нема да носат оружје, но ќе помагаат при гаснење на пожари. Рекоа, баш така беше изјавата, не мора да носат пушки, ќе носат лопати, гребла и ќе бидат корисни за својата држава. Не гледам ја во тоа нешто особено лошо, нели? Знаеш, што е Косово е сеуште бидејќи го зборуваме Косово, меѓународната заедница ја очекував лично, а гледам дека и они имаат така... Кога не знаат што сака да не, тоа дека не знаат што сакаат е јасно. Дека големи грешки се направија. Предходно се појави поранешниот генерален секретар на НАТО, Робертсон. Па предходно беше, не знам кој од овие, им правеа некакви споменици скоро. Што кажува дека повторно и да тоа не е косовски нелобисти, да ја притискат и да ја прават уште по-комплицирана состојбата, бидејќи нивната визија за Косово е една, визијата на актуелната администрација во светот, дали е европска, американска, српска или регионална е друга и има мешање минато со иднина. За србите е факт, они мора да го прифатат фактот дека Косово е веќе не е дел од Србија, но па Косово мора да го прифати ставот дека како што они сакале да се отцепат од Србија и да имаат своја држава, косовските срби тоа не го сакат, и тоа е она приказна што е, јас и ти како генерација живееме од 91-ва, кога се распаѓаше СФРЈ. Едните сака, сега Словенија има право да се отцепи, а нема право Босна да се отцепи, пример давам. Така да, големи проблеми испадна регионални, особено и ова со Република Српска, што и таму има са обид за една сецесија, каде што тамошниот лидер, председател Додик, зато се префрлам, сака да направи референдум, знаеме кој е расположението на босанските срби, но онда има дейтонски договори, па онда е континуитет, знаеш, србиве сака да се отцепат од ваму, србите од таму, и Западот стравува дека може би се српскиот свет што прошлата недела го направи Собирот Вучич, како да даде еден знак што се намерите на Белград, барем неофицијално, сега за официјално ќе видиме. Добро. Да излеземе малко другиот, 2-3 минути да поразговараме за оно што не очекува, а што целиот свет со нетрпение и со огромна доза на страв го очекува, тоа се изборите на, за председател во Америка, тие ќе се случат нели во ноември, а веќе дебатата, веќе онаа кампања е на големо, нели? Да, тоа трае. Да, тоа трае, ќе трае, само ќе се... ќе се забрзува со текот на времето и излезе некоја анкета која вели дека Трамп е подобар за американците, кој е прашање економијата, а Бајден за демократијата на демократијата. Што да. Мене би е мислам дека малку не ми е јасно. Некој се обидел да ги направи пубави тие. Не знам што е тоа за чување на демократија. Да, нема везе, нема да влегуваме тоа, но али ја ставивме сите таа вест са Бајден. Сите сај па ќе биде читана, па луѓето ќе прочитат. Еве, глаш, Бајден е за демократија. Но, во секој случај, Доналд Трамп води тоа, доста добро води пред Бајден. И останатиот дел од светот како да страву и како да нема план Б за тоа. Па нема, види, знаеш... За жал морам да кажам, иако... Значи, овие, ние што сме членки на НАТО... Секоја потисната сила, когаш тогаш ќе излезе. У случајов правам паралела потисната сила. Трамп пред
од колку години дамо 4-5 проблем беше чудно неговото губење на изборите. Да, многу да. Мал. Тоа да. Беше чудно. Чудно. И се направи уште тогаш една да кажеме еден акумулиран гнев, значи енергија со доза на гнев, ајде бидеме културни. И знаеш како викаат у нашиот народ, илето се позна. Очекувам дека така ќе испадне на ова, бидејќи не е толку Трамп добар, колку што е овој недобар, односно неуспешен, од аспект на тоа дека лоши геополитички случувања дојдоа, особено што сад ги диктира, како да има промашај у некои чекори тука, у таа глобална политика, тоа е прво. Второ, неговите години, значи сакал некој да призне или не, Бајден е во сериозни години, во трето сериозно доба, кај што луѓето не им влива доверба дека ќе може да носи сериозни потези, сериозни одлуки во ова време. Ти го имаш како опонент Путин, кој и тој е у години, но е многу помлад, тој е опонентот, нели, на Вашингтон. Ти го имаш Си Джинпинг, кој е очигледно у добра кондиција, а американците изминатиот период се предводници на западниот свет и буквално го потиснаа. И они ја водат приказната. И сега, знаеш, како луѓето, ајде стави си да се ти би американски граѓани, да треба да се произнесеш кого ќе избереш. Не дека сега Трамп е у цвету младости, ама Трамп очигледно е... Гледа по-витално. Очигледно е по-добра кондиција. Е сега, и ако го земаш у предвид на оној акумулиран гнев, од пред 5 години недоречен, бидејќи он, знаеш како... Така, тоа ќе се случи и со Брекзитот. Брекзитот како отиде Британија? Британија излезе од Европска унија, бидејќи тоа беше потиснат гнев да влезеш у Европска унија, а не кеш. Е, сега гледаме, Найджел Фараш дава некакви изјави. Кој беше... Овиот рейтинг е... Да. Сакам да ти кажам... Астрономски. Едно знам, ние кој новинари знаеме малку за политика, политиколошки работи, едно е сигурно, кога има акумулиран гнев, когаш тога што ќе излезе, па понекогаш и со погрешен избор. Не велам дека Трамп би бил погрешен, само кажувам дека може би е Трамп и добра варијанта, бидејќи замисли па некој трет да беше што не е проверен. И затоа републиканците одлучија, ако ти текнува, сите овие сериозни контракандидати на Трамп, одлучија на Трамп да му дадат подршка, да се искористи бранот на недореченост од пред 5 години. Благодарам, Дејан. Александра, мислам дека го исцрпевме времето. Однешти, како и секогаш, мене би е задоволство да ве слушам. Верувам дека со мене го делат мислењето и гледачите кои што ја следат програмата. Благодарам. На Слободен печат.